каква таа неодговорност, каква таа несериозност од највисокиот орган на управување на државата, од премиерот, од неа како министерка задолжена за тој ресор? Извинете само секунда. Велите дека Управниот суд ја отфрла одлуката за спојување на концесија? Римско 2, првата одлука е, се поништува решението за едностран раскин на концесија, на договор за концесија на владата. Значи, се поништува првата одлука во Римско и се враќа на повторно разгледување. Никаде не пишува споејте им концесијата. Не има уште пострашно нешто. Они, у Римско 2 пишува, нагласено е, се одбива барањето за спојување. Значи, судот не нашел за сходно дека треба да им се спојат концесијата. И тоа го нагласува. А она вика, ние се повикуваме и ја извршивме одлуката на судот. Лаже, лажат или она е излажена. Значи, тоа е лага. Имаше и информации дека биле излажани од страна на министерот, кој ја донел одлуката од судот и ја ставил 15 минути на пред самата влада. Не знам дали имавте можност да ја гледате владата, не знам и гледачите колку имале можност да ја гледат ова седница на влада, затоа што беше отворена. Ова таму личи без малку на расипан телефон. Не сите прашуваат, никој не знае што е точно работата и на крај сите едногласно криват рака и ја носат одлуката. Тоа е толку несериозно да водите вие држава за толку за милиони 800 и уште пет пати повеќе во диаспората наши жители и селени, да водите држава и да земете одговорност и така несериозно да донесете одлука која што може да ја чини државата стотици милиони долари или евра. Такво несериозно однесување. Дури на арбитража и над милиарда евра. Не знам, нема да одат до таму. Они може да барат и 100 милиарди. Зашто? Колку сакат, толку може да барат. Но такво несериозно однесување. Да беа во Јапонија, сега крв ке течеш од владата таму. До чистачките ке извршаа самоубиство. Ама кај нас нема ни одговорност. Нема ни срам, нема ништо. Јас мислам дека тоа е фингерај.